odavno imate kampanje Golema. Така. Koja provedovaše vaša organizacija. Da li može da se kaže da je veće neuspešna? Ipak i pokraj kampanja da ne se na malo, odnosno se zgolemova procentot на сообраќајни незгоди со жртви. Да. Компаративно со ова гледање, гледано на глобално ниво на ниво на цела Република Македонија, тенденцијата кога во прашање сообраќајните несреќи и загинатите во сообраќајни несреќи бележи надолна опаѓање. Градот Скопје секако како централен град, како главен град на Република Македонија, можеби понекогаш одстапува од таа тенденција, од тие бројки, но не може да се земе таа слика која што имаме во главниот град како генерална слика која што ја имаме за случувањата во собракиот и со случувањата на патиштата во Република Македонија. Инаку анализите кои што ги правиме, па ние постојано не само таа, ако не следите, реализираме секојдневно најразлични едукативни превентивни кампањи и во моментов имаме. Ја не би се согласил со вас, пак ќе кажам, резултатите кои што ги добиваме од страна на Министерството за внатрешни работи покажуваат дека состојбите во безбедноста на собракиот се подобруваат. За споредба, еве, за да биде појасно, ќе земам бројката на жртви во собраќајни несреќи во 2013 година, каде што имавме 198 загинати во собраќајни несреќи, значи 198, не знам дали ме слушате. Во 2014 имаме сериозен пат, 132 лица го загубија животот во собраќајни несреќи. Таа тенденција имаме и оваа година. Јас не би се согласил дека кампањите не даваат ефекти, не даваат резултати.